Здраво на сите. Се извинувам вака што почекавме едно 5 минути за да се приклучат што поголем број на слушатели. Јас сум Анита Секуловска, одговорна за Академијата за управување и развој на човечки капитал во IT секторот и на класичната и на двете академии. Пред се да ви посакам топло добри дојде на сите што сте тука, да ви заблагодарам за присуството и за интересот за овој отворен ден и за Академијата. Да ве замолам сите, ако може да ги исклучите микрофоните, за да не настанува нели фонија и да нема некои звуци кои што ќе го, нели, кои што ќе пречат на оваа ново отворен ден, оваа презентација за нашата Академија. Академијата за управување и развој на човечки капитал во IT секторот произлезе како, да кажеме, последица на класичната академија, која што нашата компанија веќе работи 12 години, од која што имат излезено над 250 слушатели со сериозно знаење, со унапредување на кариерата, со наоѓање на работни позиции во HR одели. Најмногу поради фактот што IT компаниите се соочуваат со сериозен предизвик да најдат кадар, односно програмери. Многу е тешко да се дојде до добри програмери, а уште потешко е да се задржат, затоа што се една специфична група која што има многу можности и многу опции за работа. Тренувајќи од таму, направивме, да кажеме, промени доста во класичната HR академија. Можам да кажам дека два модули се комплетно исти, тоа се правни аспекти и плати. Тоа е, нели, законот за работни односи кој важи за било која компанија во нашата држава, независно од кој сектор е. И нормално платите и придонесите и наградите и бенефитите се сметаат онака како што мора да се пресметаат според закон. Сите останати предмети, сите останати модули, да кажеме стратешки HR менеджмент, кој што би во класичната, е променет, нели, во насока на IT компании, перформанс менеджментот, исто така ки претрпи корекции насочени кон IT секторот, а другите модули, како што се, да кажеме, во класичната регрутација, мотивација, развој на вработени, сите се комплетно нови и се точно и специализирани за IT секторот. Можам да кажам дека академијата е насочена кон стекнување на практични знаења, не дека нема теорија, секако дека ключите теорија, меѓутоа многу повеќе ќе биде ориентирана целата настава кон стекнување на практични искуства. Се извинувам. Од страна на нашите предавачи, кои што секоја од нив е искусен HR менеджер или HR специјалист во големи компании кои што имаат сериозно искуство позади себе, и споделувањето на нивното искуство со вас уствари најмногу ќе ви ја доближи материјата и најмногу ќе научите преку практичните примери, преку проектите кои што ќе ги работите, преку споделување на реални ситуации и работење на реални ситуации, разрешување на реални ситуации. Бидејќи тоа е концепт кој што функционира не само во оваа академија, во HR академијата, туку и во сите академии на Семнос Едукација. Втор бенефит кој сакам да го издвојам за оваа академија е менторството. Јас милувам да кажам дека менторството за академијата е неограничено. Зошто го кажувам тоа така? Затоа што на почетокот формираме вибер група во која што се сите слушатели, јас како организатор и сите предавачи на академијата. Самата група на почеток ќе ви служи за тривиални работи, дека ќе задоцните на предавање или дека нема да дојдете или да споделам јас со вас некаква информација. Најчесто немаме одложување на часови, распоредот е тој кој што е испланиран на почетокот уште пред да почне академијата. Меѓутоа, понатака се повеќе ќе ви служи за споделување, да кажеме, огласи за отворени HR позиции во HR одели од компанији, а најмногу се ќе ви служи за поставување прашања, односно кога имате било каков предизвик пред вас, дали во работењето, дали дилема во текот на наставата, поставувате прашање во групата, секако се вклучуваат во дискусија и
колеги кои што имаат искуство на за одреденото прашање, а предавачите секогаш се тука за вас да ве насочат и да ви помогнат како да го надминете предизвикот. И бидејќи таа Вибер група не ја затвораме никогаш, значи не ја затвораме кога ќе заврши академијата, него станува отворена за секогаш. Имате едно продолжено менторство од една страна, а и продолжено учење од друга страна, затоа што секогаш има различни прашања кои можеби нели да кажеме на некој од вас не би ви паднале на памет. Трета работа која што е бенефит на академија е кариерниот центар на СЕМОС Едукација. И за секој слушател кој што има потреба од промена на работна позиција или пак барање на работа, едноставно сме линк помеѓу вас и компаниите. Кариерниот центар соработува со бизнес заедницата и тие не контактираат нас, секако ние ги контактираме нив и нудиме наши слушатели кои што успешно ја завршиле академијата. Дали ме слушате сега? Нешто имав проблем со интернетот? Да, сега ок. До каде стигнав? Значи, не можеме да ви ветиме вработување, затоа што сепак кога ќе дојдете во контакт вие со компанијата, потоа преговорите се или помеѓу вас и компанијата. Може би вие нема да ги бендисате нив или тие нема да ги бендисат вас. Почнуваме онлайн, почнуваме на 25 март. Тоа е петок. Самата академија е составена од 9 модули и секој модул се слуша еден викенд во месец. Тоа значи дека во петок после работа од 5:30 до 8:30 е наставата и сабота и недела од 9 до 4. Нормално со паузи за кафе, за ручек. Кога кажувам еден викенд во месецот, можно е да се случи да, еве поготово сигурно во септември ќе имате два модули. Затоа што нели имаме и доста празници во април, во мај, и тоа секогаш гледаме да ако еден викенд имате настава, барем два викенда ви се слободни, гледаме да бидат и три, меѓутоа најмалку два викенда слободни, па третиот викенд имате настава. Почнуваме онлайн. Како ќе се развива ситуацијата со короната? Дали ќе имаме можности да влеземе во училна? Сега не можеме да кажеме. Меѓутоа, сакам да ви кажам дека веќе две години класичната HR академија ја водиме на Teams и дека немаме апсолутно никакви проблеми, дури напротив, одредени модули кои што се пообемни, дури предавачите вика дека многу подобро се реализираат кога е онлайн, затоа што многу помалку има празенот, многу помалку има разговори, да кажеме, надвор од темата, така што воопшто не треба да ви биде грижа онлайн наставата, доколку не ли сте посветени, доколку седнете исто како во клупа, како да сте во училна, доколку ги клучите камерите, доколку прашувате и учествувате во наставата, односно ги работите вежбите кои што ќе ви бидат зададени од предавачите. За време на јули и август нема да има настава, за време на летните одмори, продолжуваме од септември и негде завршуваме во декември. Јас можам ништо да ви зборувам околу самата академија, меѓутоа не би должела, секако дека ќе го споделам со вас и мојот број и во мејлот кој што ви го пратив линко за ова отвореден го има мојот број. Секако ви ставам на располагање за сите дополнителни информации. Сега би сакала да ги представам со нас е две од предавачките на академијата, со нас е Искра Трајковска и Конеска и Македонка Димеска. Не ме сгрешив. Димковска. И Македонка Димковска. Добре дојди за вас. Ви благодарам за времето кое што го одвоивте за овој отворен ден. И повелете или со агендата која што ни е нели
Предвидена за денес. За овој ден. И да почнеме со предизвиците на HR специјалистите во IT компаниите. Македонка, да почнам јас, па да се надополниме или? Погодно. Спала. Предизвиците на HR специјалистите во IT компаниите, па прво јас секогаш сакам да кажам дека многу зависи од компанија до компанија, од култура до култура, затоа што секоја компанија си има своја култура на работа и на однесување, исто како секој дом што си има своја култура, и предизвиците се за сите вработени, не само за HR специјалистите, различни. И сега, што е специфично за еден HR специјалист во една IT компанија, е тоа што сега во поново време, можам да со слобода да кажам, за тоа што од пред 15 години кога работев во првата IT компанија кога се работев, драстично се промените работите кои што тогаш се случува за HR и сега што се случува за HR. Сега многу повеќе се става акцент на самите луѓе, на хуманата страна од човечките ресурси. Многу повеќе се оди кон концептот на people и на се она што е поврзано со луѓето. И секогаш јас милувам да кажам, веќе не е толку страшно да ги покажуваш емоциите и да работиш и додиш во донесувањето и на одлуки и на сите активности кои што ги спроведуваш во една компанија, се поврзани со емоциите, затоа што на тој начин многу повеќе се доближуваш до она што се луѓето. Кои се тие предности, односно кои се тие специфични работи, е тоа што HR специјалистите, значи не би тргнала, би ги тргнала сите оние предрасуди, сите оние прототипи, стереотипи дека IT луѓето се доста размазени луѓе и дека ние сите треба да ги негуваме, дека тие сакаат не знам одредени работи кои што во другите компании се мисловно именка или не се достижни. До некаде може би држи вода муабетот, а повторно ќе кажам зависи од култура, во култура во една компанија. Меѓутоа, работата на HR специјалистите е да го држат задоволството и мотивацијата на вработените на високо ниво. Тоа е основната работна задача на еден HR специјалист, независно во која индустрија работи. Уште повеќе во IT индустријата, тоа задоволство и таа мотивација треба да биде многу поблиску со она што значи одржување на тоа задоволство на вработените, затоа што ние од самите вработени бараме континуиран развој, континуиран напредок, затоа што работењето во една IT индустрија значи многу голема динамика. Пазарот многу често се променува. Технологијата од ден за ден станува се понапредна и напредна. Многу нови работи се случуваат, многу нови активности се бараат од самите колеги кои што работат во девелопмент или кои што работат во IT поддршка или во DevOps или во IT. Така да ние како едни HR специјалисти кои што сме во служба на вработените во една компанија, дословно би треба да ги следиме. Од аспект на редовно проверување на пулсот на вработените, односно колку тие се чувствуваат дека припаѓаат во компанијата, колкава е нивното задоволство, колкава е нивната мотивираност, до редовно проверување на редовни еден на еден состаноци, до следење посебно на новите вработени, колку тие се добре дојдени, колку се усогласени со оние вредности, стандарди во една компанија кој што ние ги имаме поставено како човечки ресурси. Колку тие се културолошки фит, односно културолошки одговараат на самата компанија, колку се снашле. Особено е многу тешко целата таа активност и работа на HR во последниве 2 години со самата таа хибридна работа или работа од дома или одеднаш кога се смени начинот на работа и функционирање на компаниите, со самата оваа пандемија. Тука се појави и други предизвици на човечки ресурси. Потоа тука ни следува моментот на бенефициите, кои што знаете дека, може би не знаете, сте слушнали дека во IT компаниите се малку поразлични од сите други индустрии. Па нели HR е тука да направи некаков баланс, за да не се оди до екстремност и во крајност со тие бенефиции, меѓутоа се да биде во некоја нормала и во некоја прифатлива рамка. Развојот на вработените многу често се во последно време се оди на развојот на меките вештини и на развојот на личност од аспект на севкупниот професионален развој. Ако пред неколку години, па неколку години, ќе речам десетина години, било повеќе акцент се ставало на развојот на техничките вештини во IT секторот и во IT индустријата, колку нели сертифицирани
купамо Microsoft технологија, па AWS технологија или слично, сега повеќе се оди кон негувањето на тие меки вештини, вклучувањето на IT лица во сите други сегменти од работењето во една компанија. Колкава е таа нивна мотивираност, колкава е таа нивна ангажираност, на колкава е нивното employee experience, нивното искуство во една компанија, колку тие можат да го пренесат тоа искуство кон надвор, кон надворешниот свет и на тој начин да ни помогнат нас како HR специјалисти да ни донесат нови кандидати, нови колеги кои што ќе дојдат, да го покажат задоволството дека имаат припадност во компанијата. И најтешката задача како ние тие луѓе да успееме да ги задржиме во компанијата, затоа што реално во IT компаниите колку што е динамична работата со технологиите, толку и динамична работата со влезот и излезот на тие луѓе. Македонка, слободно дополни нешто ако пропуштив или нешто што е со твој став. Секако. Искра, покрај доста работи од тоа кои се челенџите, иако голем дел од овие челенџи генерално на денешницата денас барам се соочуваат голем дел на компании. Меѓутоа, како што веќе знаете, еден од најголемите предизвици во IT компаниите, оној трнувар, односно оној обрат на вработене кој што се случува, и тоа е нешто кое што и такако се адресира од сека страна. И знам дека прво кога зборуваме за она како да ги задржиме вработените, компаниите вообичаено повеќе се фокусираат на делот на каква е платата, какви се бенефитите и така натаму. Меѓутоа, јас повеќе би рекла дека тука е клучната улога на HR-от во една IT компанија, а тоа е да ги препознае вистински кои се оние, ајде да кажем, мотиватори и фактори кои што еден од вработените во вашата компанија го прави среќен, што е она како можете да ги утилизирате нивните потенцијали, што е она кој што на секој поединачно му е потребно за да остане на една работна позиција. Иако може би звучи доста некако едноставно, сепак кога работите во компанија во која што има повеќе од 50 луѓе, доста е тешко некако да го пратите тој, доста е челендж, не би рекла тешко да се поправам, челендж е некако да го пратите тој момент на индивидуата, а во исто време да работите на развивање на тимови, значи да нема само на индивидуален пристап како индивидуален, тука да биде развој на целите тимови и да адресирате тимска перформанса, постигнување на цели и така натаму. Како што спомена Искра, генерално IT индустријата е брзо растачка и многу променлива. Тоа значи дека има различни бизнес модели, тоа значи дека има различни модели на функционирање, различни индустрии за кои што се прави софтвер, различни типови на клиенти, сепак има оние продуктно ориентирани компании и сервисни компании. Разликата помеѓу двете, може би некој од вас ја знае, продуктно ориентираните се оние компании кои што имаат собствен продукт и го продава, да кажеме некоја платформа за, ајде да кажам, за социјална мрежа нека, истата се продава, а други компании кои што се сервисни работат партнерски со други компании во остварување на нивните идеи и нивните софтвери. Така што генерално многу брзо се менуваат работите и некако челенџот за нас како личности, независно за тоа дали сме HR, дали сме инженери, дали сме некој инжиниринг менеджмент во самата компанија, е да си го шифтаме мајндсетот према некоја брза и променлива динамика. Тоа значи дека оно што функционира денес како пракса, да кажеме, поставите некој перформанс менеджмент систем, ако денес истиот функционира, може би утре истиот нема да функционира и треба да сте спремни да го промените истиот. Ако зборуваме за тоа што функционирало денес за да ги мотивирате вработените, истото може би утре нема да функционира и ќе треба да го промените. Така што најголемиот челендж го гледам во тој дел да останеме некако доста ментално отворени, да гледаме широката слика, да го разбереме бизнисот, да ги разбереме луѓето внатре и да бидеме некој гајд во однос на самата компанија. Јас обично ја правам на споредба, имаше некој од вас, може би тука денес, може би и не, имаше поставено прашање за која важноста на HR во компаниите, која функцијата на HR во компаниите. И некако го поврзав со оно што сакам да ви го споделам, а тоа е дека вообичаено правам споредбата на HR како лайтхаус, буквално како еден светилник во компанијата.
исто како и на море, бродовите можат да пловат и ќе пловат окей. Меѓутоа светилникот на некој начин е ориентир, служи како ориентир на самите, за самите бродови. А така и HR во една компанија. Не е дека компанијата не може без HR да функционира, може, и има многу и големи и мали компании кои што функционираат без HR, меѓутоа HR-ат има некако гайд за тоа на која страна треба да погледнат, каде да внимаваат, и менеджментот и самите вработени, на што да се фокусираат, на што да се дефокусираат и така натам. Се со цел да се утилизираат и потенцијалите на вработените, а од друга страна, нормално на секој од вработените да му обезбедите едно стварно супер искуство во вашата компанија во однос на се она што го мотивира. Во принцип тоа е некој мој одговор, ама секако би сакала, гледам дека сите сте со исклучени камери, верувам дека сите не се знаеме во овој момент и верувам дека е малку и непријатно да се клучат камерите, но се надавам дека барем ќе се почувствувате окей, да некако се вклучите во дискусијата и да не искористите и мене и Искра тука денес, за да ви одговориме на некои прашања и да малку по може би направиме еден deep dive и да ви одговориме нешто што конкретно ви интересира, за да ви го доближиме делот на HR во IT. Така што ве охрабрувам сите, рејзајте хенд, видов дека тука има некоја опција за raise hand, не сум ја користила платформава предходно, ама слободно вклучате се, си со цел да го извадете максимумот од нас за оно што ви треба денес. Ти благодарам, Македонка. Да, ја заборави да поменам преска дека ние добивме или прашања од вас, ќе гледаме да ги покриеме сите, меѓутоа ако произлезе од дискусијата било какво прашање, можете со дигање на рака, тоа е третото иконче, вакво да дигнете рака и или да ве вклучиме во разговорот, или пак можете во чатот да напишете што сакате или да слушнете и што сакате да прашате. Се надевам дека ќе имаме време да одговориме на сите прашања. Ако не стигнеме, ќе бидат одговорени малку подоцна и јас ќе ви пратам една PowerPoint презентација со она што ќе го зборуваме денеска и секако со одговори на прашањата. Бидејќи некако ги поминавме и двете теми од агендата, значи кои се предизвиците и што значи оваа работна позиција, би преминале на представување на модулите на академијата. Искра повели, мислам дека да. Ти ќе почнеш со представување на модулите, па потоа Македонка ќе се надоврса. Да, фала Анета. Значи, ова академија планирани се 9 модули. Аз ќе ви ги представам првите 4, па потоа ќе го дадам подот на Македонка. Значи, започнуваме со стратешки менеджмент на човечки ресурси. Зошто е важно стратешкиот менеджмент на човечки ресурси? Затоа што се почнува од тука. Човечки ресурси треба да биде вклучено во совкупното планирање на компанијата од моментот на поставување на целите на компанијата, па до моментот на оние буџетирање, планирање и поставување на севкупниот план на човечки ресурси. Во стратешкиот менеджмент за човечки ресурси ќе покриеме општо што значи менеджмент во една организација, кои се функционалните области на човечки ресурси, планирање на човечките ресурси, како што кажав, стратешкото управување. Ке се на колешката Билјана Шамаковска, која што ќе го предава овој дел, ке се насочи повеќе на техника Делфи, по методот на Делфи, која што се употребува и се покажала како доста успешна во делот на планирањето и во делот на практикувањето на стратегискиот менеджмент за човечки ресурси. Потоа поврзано е со поставување на сите описи на целата таа рамка и на целиот органограм во една организација, која што по друга страна значи поставување на севкупната комуникација во една организација, што значи менеджер за управување и развој на човечки ресурси, која е неговата улога, кои се неговите цели во една компанија и кои се структури и системи кои што може да се затекнат во една компанија. Во овој дел очекувам дека колешката ќе се насочи повеќе кон IT, затоа што IT компаниите се многу лесни со нивната организацијска структура, затоа што претежно нивната организацијска структура е рамна или флет, меѓутоа ќе покриете други типови на организацијски структури, чисто за да имате представа и да можете да направите дистинкција помеѓу начинот на комуникација во компаниите. Вториот дел се правните аспекти. Може би вака звучи не многу умилена тема за сите, меѓутоа верувате кога ќе слушнете колешката Билјана Чакламовска,
ќе ви стане јасно дека не е толку досадно и не е толку баук правните аспекти, меѓутоа се покриваат сите они работи кои што се доста важни за функционирање на еден на една компанија. Зошто се важни правните аспекти во овој дел, односно и во IT компаниите, затоа што се почнува од склучувањето на договор за работа и се завршува со завршувањето на договор за работа со истекувањето, односно склучувањето на таа спогодба или прекин на работен однос. Значи, во тој дел доста детално ќе го разработите делот кој што се вика закон за работни односи, потоа сите оние законски аспекти кои што се релевантни за работењето на човечки ресурси во една компанија, не толку до детали, меѓутоа со познавање дека освен законот за работни односи, постојат и други законски рамки кои што вие како HR специјалисти во една компанија треба да ги знаете и да ги разликувате. Што значи тоа заштита на работниците од аспект на безбедност и здравје при работа? Голем акцент ќе се стави на законот за заштита на лични податоци, односно GDPR-от, затоа што во IT компаниите тоа е една од клучните работи каде што треба да обрнуваме внимание, особено во човечки ресурси, каде што 90% од личните податоци се обработуваат. Потоа, како да се однесувате кога ќе ви дојде несакан гостин, односно инспектор за труд или инспектор кој што е поврзан со сите останати закони и на кој начин би можеле да се заштитиме од вознемирувањето на работно место или општо познато кај нас како мобинг и онако за која што колешката Чокламовска е доста специјалист е мирното решавање на работни спорови или арбитраж. Третиот модул, кој што исто така може да ви зеда дека не е толку интересен, се плати. Зошто платите? Затоа што често знаеме да кажеме дека во човечки ресурси не треба да се не ги прават платите. Платите се прават во финанси или благениците. Меѓутоа, тоа не е вистина. Зошто треба да ги знаеме платите како човечки ресурси? Прво, заради тоа што во моментот кога ние планираме нови вработувања, односно нови колеги или го правиме планот за вработување на човечки ресурси, мора исто така да ги спланираме трошоците кои што се предвидени за покривање на платите на новите ресурси. Тука, вклучително освен платите, се сите дополнителни финансиски трошоци кои што треба да ги испланираме, кои што се вклучени во делот на вработените, меѓутоа и сите оние законски рамки кои што треба ние да како човечки ресурси да ги знаеме кога ќе добиеме прашање од страна на нашите вработени, зошто имам помалку исплатена плата, кога треба додам на боледување, кога треба да ме биде исплатена платата, како можам да го пресметам годишниот одмор кога сакам да го земам или пак доколку сакаме да направиме некаква награда, исплата на бонус и така натаму. Во овој дел ќе се покријат сите оние законски рамки како се пресметува платата согласно законот за исплата на плати. Ќе се покрие законот, предпоставам и законот за осигурување, социјално осигурување и пензиско осигурување. Кои се ти основици за пресметка на плата, на кој начин се прави пресметката на плата преку МПИН, месечната пресметка на плата, нешто што најчесто го прават сметководство. Кои се надоместоци од работниот однос кој што може да ги имаме освен исплатата на плата, кои се видовите на наградување, финансиски, нефинансиски, во смисла на бонуси, награди и други исплати, и како се прават буџетите на вработените, која што е па, од друга страна, тесно поврзано со оно што предходно го спомнавме во стратегискиот менеджмент за човечки ресурси. И сега, сите овие работи се малку абстрактни, кога ги гледаме од оваа перспектива, меѓутоа, верувам дека колешките многу ги презентираат на начин на кој што многу ќе уживате вие и ќе ги разберете дека не се тешки. Секако со текот на работењето ќе ги научите, меѓутоа многу е важно да знаете на што треба да обрнете внимание како поедовна точка. И другиот модул е Talent Acquisition. Ако во традиционалниот човечки ресурс, во традиционалните човечки ресурси постои нешто што се вика регрутација и селекција, каде што значи само класично пополнување на отвореното, односно на празното, слободно работно место, овдека Talent Acquisition значи целата таа работа околу моментот кога нас не е ослободено работното место или пак имаме потреба за пополнување на тоа работно место,
Што се вклучува? Се вкупната стратегија, се вкупниот пристап за тоа работно место, потоа вработувањето на кандидатот и нашата работа како Talent Acquisition не завршува тука за разлика од регрутацијата, меѓутоа продолжува понатаму со вклучувањето во онбординг процесот, односно во посакувањето добре дојде на новиот кандидат, се вкупната комуникација со сите оние менеджери, односно сите оние хайринг менеджери кои што го отвориле тоа работно место, целиот тој онбординг процес кој што се вклучува, значи доколку клиентот, доколку кандидатот работи на клиент, онбордање, односно посакување добре дојде во неговиот тим, на неговиот клиент, посакување добре дојде од страна на HR во компанијата, па научување, односно разбирање на севкупната комуникација, култура и приспособување во компанијата, следење на целиот employee experience во текот на онбординг процесот, односно процесот на добре дојде. Сите тие метрики и анализи кои што се потребни за да го измериме не само кандидатот кој што ќе дојде во компанијата, меѓутоа на сето на искуство кога кандидатот пред да стане вработен во компанијата бил кандидат за вработување, сите тие метрики и анализи кои што нам ни се потребни како компанија за да направиме одредени подобрување во целиот тој процес на talent acquisition, во целиот тој процес на подобрување на процесот на привлекување на кандидати, начинот на кој што го ги следиме кандидатите, како ги сорсеме, односно како пребаруваме, кои се алатки ги и ги користиме или тулови, како што ние би сакале да се изразиме во IT светот, кои се тулови ги користиме при пребарување, односно при сорсингот на кандидати, какви се бази на податоци користиме, дали користиме класични бази, дали користиме некакви CRM системи, каква е таа релација која што воспостуваме со клиентите, односно хайринг менеджерите, односно они кои што отвориле позицијата за каде се треба да се пополни, и цел еден систем кој што наведом изгледа многу едноставен, меѓутоа тоа е еден огромен систем кој што е разработен во IT компаниите, без кој што talent acquisition партнерите или специалистите не би можеле да работат. И сега, доколку во првите три модули, стратегиски менеджмент, правни аспекти, плати, имаме повеќе терминологија поврзана со законските рамки. Како што поменуваме од talent acquisition па натаму, ние се повеќе ќе се сретнуваме со англицизми, кои што се многу чести во IT компаниите и на кои што вие исто така едно од работите ќе мора да го навикнете вашето уво да го комуницирате. Следниот модул е engagement и тука ќе го препуштам подот на Македонка да продолжи со представување на останатите модули. Уживете. Македонка, повели. Супер, фала ти, Искра. Да, како што спомни Искра, никако натаму движиме со некаа терминологија која што за жал кај нас си уште ја немаме преведено и усвоено, иако практично во дел има нешто преведено, меѓутоа како да ни е по-драга англиската терминологија да ја користиме. Генерално, дури кога размислувам за engagement, не можам да најдам некој соодветен термин. Искра, предходно да слушнав, искористи нешто кое што ми излета од мозокот. Дали беше вклучување, дали беше... Не се сеќавам што. Може би ќе се сетиш. Сигурно, ангажираност, вклучување, ангажираност, да. Ангажираност, што пак е делимично термин кој што го опишува истата. Океј, да се навратам на модулот engagement, employee engagement, генерално како што никако отворив и дискусијата предходно, employee engagement е нешто кое што е веќе во тренд последните некои 3-4 години, не само во IT индустријата, туку и во сите индустрии. Меѓутоа, некако во IT, баш поради тој момент на turnover на вработани, поради тој момент да некако се задржат самите луѓе, да бидат среќни на работното место, се обрнува доста внимание на овој дел на engagement. Овој дел ќе го држам јас, ќе зборуваме заедно за препознавање, односно како да препознаете. Најпрво, всушност, извинете, ќе зборуваме за тоа што е employee engagement, што значи истото. Потоа ќе зборуваме за моментот на како да препознаете disengagement, односно како да препознаете дека некој од вашите вработени не толку се идентификува со компанијата, не толку се залага, е демотивиран и така натаму.
ќе зборуваме за мотивација на вработени, односно генерална мотивација на луѓе, што е, што значи мотивацијата, од каде доаѓа, што е истата, кои не се фактори на мотивација, истото ќе го поврземе со вредностите. Зошто вредности? Заради тоа што секој од нас има некој индивидуален систем на вредности, ако за мене постигнување е нешто кое што ми е значајно, може би за некој друг истото не е. Ќе ги поврзаме двата термини, ќе поврзаме како препознавањето на вредностите, вредностниот систем кај вашите вработени, може да допринесе до тоа да можете да направите предикција дали некој би бил задоволен или не би бил задоволен доколку работи на одреден продукт или на одреден проект или во одреден тим. Ќе зборуваме за тоа како да се направат мерења, односно што е она, како можете да го измерите employee engagement-от. Ќе зборуваме за тоа како можете да ги коучате вашите колеги кои што се менеджмент, за тоа како и они да го препознаваат и да ви адресираат за истото. И најнакрај ќе зборуваме за тоа кои се се техники, односно како се можете да го адресирате и да го решите тој disengagement и да ги вратите назад луѓето во оној момент на она исполната со енергија, на момент на ентузијазм за работање и така натам. Тука ќе се сврнеме на неколку различни теории, можеби веќе сте слушнале она теорија на Маслов за она пирамида на потреби која што имаме, така што ќе направиме некои интересни споредби, ќе зборуваме за некои интересни работи надвор од она теорија, се со цел да некако се насочите малку повеќе да размислувате во тој дел и да научите како да препознавате. Кога ќе седнете да разговарате со некој колега во моментов или нормално, потенцијално, доколку се вклучите во оваа професија, за сите оние што се во моментов студент или прават некој свич, да некако знаете како да го водите тој разговор и како да препознаете и да прочитате меѓу редови дали некој е задоволен, незадоволен, ангажиран, мотивиран и така натаму. Во делот на compensation and benefits или оној rewards and recognition system, значи искра го покрива онај дел на правни аспекти за правање на плата кои што се во рамки на регулативата на Република Македонија, меѓутоа тука во овој дел на compensation and benefits зборуваме за нешто комплетно друго. А тоа е вредноста која што HR-от ја носи во однос на креирање на системи на некој начин, на рангови на плати, врз основа на сениоритети, врз основа на сите оние фактори кои што се важни во една компанија. Тука ќе зборуваме за оној дел на job grading, односно што значи истото, за оној дел на метрики, како се следи тоа, за оној дел на, да кажеме, што значи пратање на некои трендови во самата компанија, на самиот пазар, во однос на креирање на тие системи за плати и секако некоја практична примена на истите. Еден важен дел кој што секако искра можеш после да се надоврзаш, мислам дека овој дел ќе го покриеш ти ако не сум грешка. Еден важен дел тука е оној кога зборуваме rewards and recognitions или comp and ben, не зборуваме само за монетарниот дел, односно не зборуваме само за плата, зборуваме и за оној немонетарен дел, односно сите оние бенефити кои што можете индиректно да им ги пружите на вашите вработени, кои што ги прават среќни. И тоа многу често го зборуваме во нашата компанија дека не секогаш бонус или плата доведуваат до тоа никој да биде среќен. Некогаш никој ќе биде посреќен ако за неговото дете, не знам, платите градинка од еден месец или ако го пуштите и платите некој, му дадате некој, ајде да кажам, одмор за двајца или некој викенд за двајца, многу повеќе ќе значи неголи да ги исплатите парите на сметка. Така што тука ќе поминаме низ оној дел на кое е значењето на монетари и кое е значењето на нон-монетари инсентивите. Може би да се надоврзам тука дека comp and ben е тесно поврзано со engagement-от и со performance management-от како таков понатаму, затоа што сите овие три работи прават една целина за нас како човечки ресурси, а уште повеќе прават целината за луѓето кои што работат, за нашите колеги, односно кои што ни се нашите, ајде да речеме, клиенти во случајот. Оно што го спомна Македонка е многу клучно тука да се направи разликата на што е та монетари, нон-монетари, односно
кои се тие бенефици кои што ја подкреват мотивацијата на вработениот, а не се по секоја цена поврзани со, со пари или со нешто што значи финанси. Така да тука, освен за компенбен, ке се зборува многу и за мотивацијските фактори во, во една компанија, кои што по друга страна, ако не се на високо ниво, тие мотивацијски фактори нема толку многу да допринесат кон совкупниот енгејджмент на компанијата. Ке видите како што, како што ќе ги објаснува Македонка модулите натаму, тесна е поврзаноста на секој од овие модули со секој еден. И веќе навлегуваме во она што се вика HR специјалист во IT компаниите, нешто што не прави различни од малку потрадиционалниот HR пристап од останатите индустрии. Повели Македонка толку. Супер. Фала ти. Следниот модул е Employer Branding. Employer Branding е еден доста значен и клучен дел во компаниите, особено во IT компаниите, заради тоа што тоа е на момент на како ја градите сликата за вашиот бренд, како комуницирате према надвор и према внатре, што е оно што на некој начин го, како ја представувате вашата компанија, со оглед на истота, и како останатите, односно пазарот во земјава, ја перцепира вашата компанија како бренд. Дали е пожелна компанија за работа, дали некој се идентификува со неа, дали некој ќе сака да аплицира, ќе сака да се енгејджа во разговори со вас и така натам. Тука ќе се зборува за онај дел на маркетинг, на employer feedback, односно нормално како се следи истото, што значи истото, како се градат акции, social media, какво е користењето на social media, за какви цели, кои social media се користат, како можете да направите најголем импакт. Понатаму, building an employee persona. Employee persona е нешто многу интересно. Верувам дека некој од вас го слушнале, некој може би не, меѓутоа employee persona е онај, ајде да кажам, не доаѓа од самиот менеджмент, туку доаѓа од самите вработени. Односно, кога ќе ги познавате вработените во вашата компанија, знаете кој е employee persona и знаете што е оно што го барате во кандидатите кои што ги барате понатаму. Дали барате луѓе кои што се динамични, кои што знаат да функционираат во неструктурирана средина, кои што, ајде да кажем, имаат некоја емоционална интелигенција, кои што се знаат да се носат со промени и така натаму. Е, тоа е она, кога зборуваме за градење на employee persona, тоа е она која што генерално го добивате и која што го користите како вредност понатаму и во рекрутмент, и во однос на креирање на вредностите на вашата компанија и така натаму. И дополнително во employer branding зборуваме за како да, да се етаблирате како компанија поинако, односно како да направите нека диференцијација на вашата компанија од другите на пазарот. Кога станува збор за IT, знаеме дека во моментов во, во Македонија, барем пред некои 3 години правев анализа, имаше повеќе од 200 компании само во Скопје. Во моментов не знам каква е бројката, меѓутоа ако пред 3 години беа повеќе од 200, сега сигурно е многу повеќе. И тука ќе зборувам и верувам дека колешката Елена, која што е денес тука, се надам дека ќе се усврне на тој дел на како да направите нека диференцијација на компанијата во која што сте од останатите компанија. Се тука Македон каза се дополнам, пошто скоро правев анализа колку компанији се вкупно IT во Македонија. Во Македонија има некаде околу 2000 компанији IT регистрирани. На LinkedIn само, кој што постојат се 365, само на LinkedIn присутни, каде што може точно да им се види нивниот брендинг и нивниот настап, целиот employee branding и целиот experience кој што го имаат. А верувам дека има и многу други компании кои што воопшто не го искористиле LinkedIn како, како професионална мрежа, затоа што за нас, од аспект на talent acquisition, LinkedIn-от е една од, да речеме, основните алатки, односно основното место каде што може да се запознаеме со која компанијата и со луѓето и да видиме една професионална слика за, за кандидатите. Така да, тоа е бројката. Доста компанији и доста конкуренци. Да, да. Супер. Фала ти, Искра. Одиме на наредниот, тоа е осмиот модул и предпоследниот модул. Тоа е performance management, од кој што генерално е многу, многу значен модул во во значаен дел од сеона што го работиме. Колку и ние како HR-и да не можеме да направиме она проценка на перформансата на еден девелопер заради тоа што не ја познаваме технички работата. Она кое што е важно за нас е да заедно со колегите кои што се во инжиниринг, во деливери и така натаму, односно
сите кои што ја водат компанијата да направиме еден солиден систем како на соодветен начин би ја измериле перформансата на секој од вработените. Овој модул исто така го предава Искра. Некои од оние точки кои што ќе бидат на дискусија се различни типови на перформанс менеджмент, има на вистина огромен број на различни модули, на различни системи на перформанс менеджмент. Меѓутоа, ќе се зборува за тоа какви може да бидат, како се користат, во кои намени и така натаму, која е вредноста што ја носат, а дополнително ќе се зборува и за делот на како мериме индивидуална перформанса, а како мериме тимска перформанса. Еден од трендовите во IT генерално во моментов е, и не само во моментов, тоа е пред неколку години, колку што ја знам, е мерење на тимската перформанса, заради тоа што се повеќе некако се сформнуваме не само на работа со индивидуи, туку на работа со тимови, заради тоа што индивидуата, доколку не ги следи, ајде да кажеме, ние тимски цели не се чувствуваат како тим, а не само како група на луѓе, и перформансата индивидуално нема да биде висока. Така што се поголем тренд е да се пристапува тимски, отколку да се пристапува толку многу индивидуално на секој посебно. Дополнително тука ќе се зборува за развојот, за менторинг и коучинг како две доста важни и доста снажни тулови, односно начини како да на некој начин ја подобрите перформансата. За ова, баш искра, сега се надоврзувам некако со дискусијама, читав една доста интересна книга, Coaching for Performance. Сигурно ја знаеш, и тоа да препорачувам на сите кои што сте заинтересирани за оваа тема. Односно, како ние како HR-и, колку и да не знаеме software development, може да влијаеме на тој дел да на некој начин ги коучаме нашите вработени со цел да бидат подобри во она што го работат и стварно да постигнуваат максимум од нивните капацитети кои што ги имаат. И тоа е значајна улога на HR-от во IT на некој начин. И последната точка, тоа е фидбек. Како, кога, на каков начин и така натаму. Фидбекот е една огромна тема. Тема која што ни е на нас секој дневи и HR-ите. Дали поради тоа што работиме заедно со менеджерите во нашите компанији, за тоа како да дадат фидбек, колку да бидат асертивни, како да искомуницираат, како да соопштат нешто кое што е негативен фидбек, да го споделат истиот, да не демотивираат вработени и така натаму. Така што ова е една огромна тема сама по себе, што верам дека и на вас ќе ви биде доста интересно. И последниот модул, тоа е Learning and Development, нешто кое што исто така секој дневи е во работата на HR-от, а тоа е, значи, оно што постојано го некако го повторувам, тоа е како да ги утилизираме потенцијалите на нашите вработени, како да препознаеме и ги каде да препознаеме потреби за развој, како да го поврземе целиот тој дел на performance management со learning and development, како се поставуваат целите за развој, што значи истото, како се работуваме со нашите менеджери, ајде да кажем имаме еден тим од 5 девелопери и еден тим лид, како се за едниот девелопер да поставиме цели за развој заедно со тим лидот, односно кои се луѓе ги вклучуваме во тој процес, кои се колеги. Модели за развој, односно како пристапуваме на самиот развој, што значи истото, и на крај некои принципи. Има еден принцип кој што е 70-20-10. Тоа е интересен принцип кој што во голем дел од случаите носи вредност. И тој принцип се однесува на тоа да кога со некој работите learning and development, на нови скилови да кажеме, 70% е некој дел на искуствено, 20% е некој дел на читање, некои едукативни програми и така натаму, а 10% е дел на коучинг. Ако сум грешка, искра, слободно. Таман. Беше така. Така што има доста интересни теми, како што спомена Искра предходно, доста се поврзани сите теми едно со друго, заради тоа што кога ќе видите learning and development без performance management е тешко да се изведе. Заради тоа што е тешко да го пратите развојот, ако немате некој момент на евалуација на истиот. Compensation and benefits е многу тешко да го изведете без да знаете што е оно што се очекува од вашите вработени, односно кои се целите што ги постигнувате и така натаму.
Би ви оставила простор на вас, ако имате некои прашања, слободно користете го четат. Јас и Искра можеме до утра да зборуваме за да. Ајде да одговориме на клучните работи кои што вас ви интересираат. Или слободно јавете се на крајот. Ви благодарам, Македонка Искра. Повелете, со прашања, мислам дека ги одговоривме сите оние што беа пратени во формата за апликација на за самата академија, освен јас имам едно да одговорам на крај, меѓутоа еве сега доколку произлегува некои нови прашања, слободно повелете, клучете се во дискусијата. Фала ти, Сања. Здраво, дали се слушаме? Да, здраво, Зора. Еј, здраво. Вака јас, поради некои технички проблеми, малце подосна се вклучив во излагањето и не успеав да го слушам делот, може би сте го поминале. Јас мислам дека го поставив и тоа прашање како прашање. Која е основната разлика помеѓу HR и IT-HR и како тие две работи, ете така, што е специфично за едната индустрија, а што за другата и колку тоа се разликува и дали луѓе што работеле во едната можат лесно да се префрлат или треба некои основни работи да менуваат, така нешто накрат колку во тој дел ме интересира. Благодарам. Може ја да почнам, пошто ќе го одговорам ова искуствено. Кога почнав да работам со HR, воопшто во HR, почнав да работам во HR во IT. Тоа беше пред добри 17-18 години. И тогаш беше за мене многу, многу ново искуство, затоа што беше IT, беше HR и IT како компанија, како индустрија, беа единствените компанији кои што беа храбри и спремни да воведат HR во компаниите. Ама не HR само на папир, него HR кој што ќе се слушне, кој што стварно ќе има резултати, бенефит за сите. Не само за вработените и не само нели да for the sake of marketing. Кога после 6 години, 6 и пол во IT индустрија заменав и решив дека никогаш повеќе нема да се вратам во IT како HR, колегите кои што се од не работат во IT, меѓутоа работат во многу големи корпорации кај нас, ми викаа сега супер ти е тебе, имаш твојот стаж исто како бенефициран стаж, пошто да работиш во IT компанија како HR е стварно огромно искуство. Откако стекнав искуство и во производствени компанији, каде што реално традиционалниот HR најмногу се учи, затоа што имаш процес на производство, имаш индустријски процес, имаш многу поразличен пристап. Зборувам за традиционалниот HR, каде што треба стварно да ги разглобиш сите процеси на HR и да сватиш што е производство и процеси и работа. Сватив дека мене ми недостасува тој клик, таа енергија која што е нема во тие индустрии. И се вратив повторно во IT, каде што од друга страна доживеав па сосема нова димензија, затоа што IT-то после некои си десетина година од како се вратив, беше драстично променето од она што бев јасно викната да го работам како такво. И повторно дојде за мене ново учење. Тоа значи дека со самото тоа што се вратив во IT компанијата, јас морав да го научам агилниот пристап. Затоа што ние како HR мора да бидеме оно што го кажа Македонка во тек со нашите IT колеги. Зошто? Затоа што мора да го научиме начинот на кој што комуницираме. Мора да го научиме начинот на кој што тие им пристапуваат на работите. Ако ние разговараме за мерење на перформансот на тимот во перформанс менеджмент, во learning и development, зборуваме за класичен индивидуален пристап кога зборуваме за развојот на вработените. Така да едното и другото ги прави и традиционалниот и HR-от во IT, односно агилниот пристап, затоа што во IT компаниите, односно HR-от во IT, зборуваме за по-агилен пристап. Јас и Македонка, двете сме сертифицирани по агилна методологија за човечки ресурси и многу можеме да направиме разликата, драстичната разлика помеѓу традиционалниот пристап. Не би сакала да зборувам дека HR-от е во IT, тоа е некоја друга димензија, меѓутоа пристапот во една IT индустрија, каде што пристапот на решавањето на проблемите и на согледувањето на работите е различен, од традиционалните компании,
самото по себе прави да HR во IT биде различен од традиционалниот HR. Не знам дали го одговори прашањето. Македонка, нешто ако... Секако. Да дополниш. Да кажа, Зоран, дали има нешто кое што дополнително го интересира? Па не, во глобала, да, добив, како да кажем, овие работи се теми за кои што може цело вечерно да се разговара, а не само со, нели, накратко 2-3 минути. Значи, дали само добро разрав? Повеќе е предизвикот со типот и, ајде да го наречам, менталитетот на луѓето што работат во IT индустријата, отколку самиот тип на компанија, затоа што некој што сами кажавте, ако една производствена компанија е нешто слично кое што произведува, без разлика се дали некои процес ке произведуваат автомобили или некои ке произведуваат софтвер продукт, производство, нели, само што се среќаваат со различни, како да кажам, различни, нели, процеси и различни делови од процесот, мислам дека е повеќе типот на луѓето што работат и тој е поголемиот през, барем мене, јас бидејќи не сум во HR, нели, а ми е интересна таа проблематика, така да, дали е тоа во глобала? За да бидеш еден комплетен HR и да можеш да се прилагодиш во една компанија, да го зборуваш јазикот на менеджмент и на сите останати колеги, многу треба да го знаеш добро бизнисот во кој што работиш. Значи, ние како HR не треба да ги познаваме само луѓето, меѓутоа и севкупно бизнисот во кој што компанијата делува. IT е доста поразличен од било која производствена компанија. Зошто? Затоа што прво начинот на работа е различен. Немаш потреба да бидеш присутен во канцеларија, впрочем тоа го видовме во изминатиот период, за да работат ауди. Можеш да работиш и од дома и повторно да бидеш engaged и да бидеш продуктивен и да перформираш добро и да учиш и да се развиваш и така натаму. Пристапот на HR-от во една компанија се свртува кон луѓето, затоа што луѓето се нашите производи, нашите алатки. Нештото кое што, се звучи малку неубаво да го кажам, го продаваме. Тоа е нашиот производ. Ако одиме во производствена компанија, само ова најпластично да го разберете, ако одиме во една компанија, производот кој што го произведуваме и кој што го гледаме во рака е она кој што ние го продаваме на пазар. И го мериме квалитетот. Многу е поразличен пристапот кога пристапуваш на чоколадо или на шише сок или на млеко или на сирење или на јогурт или на било што, отколку кога пристапуваш на човек што е живо битие, каде што има акција и реакција во пристапот. И каде што треба сите страни да ги исполниш за да биде тој наш производ и таа наша алатка која што продаваме задоволна, среќна, успешна и да постигнува резултати. Многу е поразличен пристапот во IT затоа што луѓето се нашата главна преокупација, нашето главно оружје, нашите главни алатки. Ние работиме директно со нив. Процесите се поврзани околу луѓето. Кога работиш во производство или во продажба или во било која друга дејност, а не е IT, процесите се малку по се by the book. Се малку по традиционални процеси. Чекор имаш на производство и на работа. Машината можеш да ја запреш и да ја вратиш назад. Ма човекот не може да му каже, ај се врати се назад и повторно направи го тоа. Така да малце е поразличен пристапот во HR и тоа, во IT. И тоа не е заради тоа што тие се малку поинакви луѓе, поразмазени или заради тоа што така сме ги карактеризирале. Може би тоа е наша вина на самите ние што сме го ставили тие епитети дека се малце поинакви и поразмазени. Не тоа точно е дека пристапот е различен затоа што ние работиме со луѓе и многу често, многу ретко може да се сретне називот во IT компаниите HR менеджер, повеќе се води како people manager, people expert, people officer, се е поврзано со people, многу помалку со HR. Јас би се надвезала... Извини, Зоре, те прекинав, извини. Не, Зоре, треко благодарам. Да. Јас на кратко само би се надвезала, некако ми се чини дека оно што Искра го спомна, традиционално versus не толку традиционален пристап. На почетокот на мојата кариера, некој 3 години работав во консултантска компанија, каде што работавме со најразлични клиенти на HR решенија.
Работавме со компанији од над 1000 вработени, со странски компанији, домашни компанији, мали фирми, фамилиарни бизнеси, нефамилиарни бизнеси. Тоа беше една огромна плејада на различни индустрии, на различни компанији и така натам. Оно што го забележав кога почнав во IT сектора да работам, оној момент дека се оно што си го носел како вредност предходно, просто не валја, просто не оди. Заради тоа што тука се очекуваат многу поинакви работи од тебе. Не се очекува се што си работал до сега, некако треба да почнеш да го правиш на друг начин. Едно е моментот на различна индустрија. Ако нас во производство не е лесно да опипаме колку еден човек може да произведе дента и да поставиме некој, ајде, оние KPIs, да кажеме, произведуваш на линија 50 айтеми во ден и тоа е она која што оптимално се произведува. Тука некако треба да се снајдеш да функционираш во тој сетап да ништо не ти е јасно, во смисла на што го работат. Тука го гледаш производството како дислопување и така натам. Тука ништо не ти е јасно, станува збрз интелектуална работа, каде што ние не го гледаме продуктот од истото и не е така лесно да се измери. И станува збор за работа каде што практично некако ти треба да ги оформиш и да донесеш вредност преку тоа што некако ќе направиш структурирање на се. Разликата ми е во тоа што многу различен тип на индустрија, заради тоа што е интелектуална, треба некако да сам го разбереш бизнисот и да видиш како да носиш дополнителна вредност. А другото е оно што јас многу ретко сум начекала HR и IT да работат плати. Да, ние ќе го поминеме на оваа академија модулот на плати, заради тоа што не може еден HR да не знае како се прават платите, или не може да не знае какви се законите кај нас, тоа е основа за да можеш ти утре на директорот на компанијата да му кажеш, да му дадеш совет, да му кажеш, слушај, ова не е ризик ако се случи нешто, ова не е позитивно, вака можеме да правиме, така можеме да правиме, иако има правници, консултанти и така натаму. Меѓутоа, поентата ми е дека генерално некако треба практично да видиме, да гледаме низ редови. Буквално да гледаме низ редови. И да донесеме added value, заради тоа што нешто се очекува од нас е да ги коучаме вработените, а не можеме да разбираме баш тоа на што го работат, да им ја измериме перформансата, а не така лесно се мерат линии на код. Не можеш да мериш линии на код или грешки во кодот кои што се направени. Тука е клучната разлика. Според мене, тука е оној момент каде што некако треба ние да се свичнеме и оно што го спомнав на почеток, Зоран, може би ти се приклучи малку подоцна како што спомна, оној момент да некако ја прошириме перспективата и да знаеме да пливаме во не толку јасни води и да донесеме вредност во истите. Може би малку по-философски абстрактен одговор ти дадав, ама верувам дека да некада ви ја долувува сликата. Благодарам, Македонка, благодарам, Искра. Ирена имаше кренато рака. Ирена, повели ако имаш прашања. Вака, здраво и усвари добро вечер на сите. И јас малку покасно се вклучив, меѓутоа некако темава во последно време ми стана многу интересна. Јас сум веќе студент на Академијата во СЕМОС за човечки ресурси. Со нетрпение го чекам модулот кај Искра, се уште не сме го слушале. Вака, јас само сакам да ја поздравам целата IT индустрија, затоа што малку ги освести останатите компании да размислуваат на подруг начин. И ова што сега го говоревте, да речеме нештото што вие го донесовте на пазарот, на труд како бенефиција, развој на вработени, вклучување на алатки, така натаму, веќе голем дел од компаниите веќе го прават, се огледуваат на вас и прават промени во своите HR сектори, во влијанието на развојот на вработени, во начините на регрутација на вработени, во активирање на вработените кон, не знам, учење, знаење и се повеќе стануваат мотивирани. Ева конкретно компанијата во која што работам јас не сум ниту дел од секторот на човечки ресурси,
Меѓутоа сум тази менеджер, имам, да речеме, околу 50 навработени. Под мене, да речам, кои што заедно работиме, јас пак ја кажам, не сум им директорка што шефува, него сме колеги. И доста научив од тоа како треба да се пристапува со луѓето, да се мотивираат, да се чувствуваат добро, а сето тоа благодарение на она што го учам и тоа. Така да, пред се благодарам и на IT индустријата, која што ги подбутна и останатите сектори да размислуваат како вас, конкретно бенефициите кои што вие долги години им ги пружате на вработените, веќе голем дел од компаниите кои не го направил тоа, го прави сега и се надевам дека ќе се опаметат, ајде, така да кажам, може купо звучи. Меѓутоа, навистина, најголемата вредност, без разлика дали се работи веќе и производствата воведуваат некои алатки за мотивирање и финансискиот сектор воведува некакви мотивациони, да кажам, бенефиции кај вработените, што е навистина за поздрав и сепак вработениот кој е вработениот среќен и крајниот корисник е среќен и клиентот е среќен и така натаму. Благодарам уште. За школот. Благодарам, Ирена. Благодарам, Ирена. Дали имаме други прашања? Океј, имаше прашање во некој од слушателите, која е цената на академијата? Значи, цената на оваа академија до 720 евра. До 7 март имаме попуст од 15%, што значи дека цената е 1462 евра. Можност за плаќање на рати доколку се работи за физичко лице е до 12 рати, исто е и за правно лице. Меѓутоа, ако се склучува договор со физичко лице за плаќање на рати, потребен е договор подпишан на нотар со солемнизација и тука имате некој дополнителен трошок од 1600 динари, кој е на трошок на ваша сметка, на слушателот. Доколку се подпишува договор со компанија, тогаш се подпишува договор помеѓу двете компании и апсолутно не мора да се оди на нотар. Тоа е во однос на цената и на можноста за плаќање на рати. Бенефитите, имаше исто такво прашање, мислам дека ги поминавме на почетокот на самиот отворен ден. Повелете, ако имате некои други прашања, ако не, јас го снимав овој отворен ден, ќе го споделам со сите вас кои што бевте присутни, па сега кои со тие што не успеа да се приклучат. Најверојатно ќе ви пратим и една PowerPoint презентација со најважните работи за академијата и или модулите, условите за пријавување, динамиката на наставата, секако има и прашањата кои што беа поминати во текот на овие часи 15 минути. Милена има дигнато рака. Сега приметив. Повели, Милена. Само што кренет рака, сега ми текна здраво на сите. Сакав да прашам, доколку нели се случи да не можам да присуствувам на предавањето, тоа се снима и се споделува исто, тоа ми беше прашањето. Не знам, ако се случи такво нешто. Така, политиката на СИМОС Едукација е дека снимање на предавањата нема, зашто тие сепак се авторски права на предавачите и на компанијата. И на почетокот на самата академија се споделува со вас еден правилник за следење на онлайн настава и една изјава која што треба да подпишете, да кажеме, дека нели нема да злоупотребувате, односно нема да снимате онлайн наставата и да репродуцирате. Во исклучителни случаи можеме да отстапиме од правилото и да снимиме дел од предавањата. Размислуваме на таа тема, затоа што за време на короната се случуваше да имаме слушатели кои што се болни, кои што се во болница, секако дека излагавме во пресред да можат да следат наставата, тоа е едниот начин.
уште го разработувајте и оделот на СИМОС Едукација, начинот на кој што ќе бидат снимани, начинот на кој што, мислам, начинот на снимање го знаеме, нели? Не е проблем, него на кој што ќе бидат споделени со слушателите кои што нема да може да присуствуваат. Друг начин е за да го слушате модулот е да го слушате со наредната генерација. Ако тој викенд кога имате настава, едноставно имате некои приватни обврски или здравствени проблеми заради кои сте спречени да го слушате модулот, може да го слушате со наредната генерација. Во самиот договор, да кажеме, ограничено на два модули, меѓутоа излагаме во пресвети, ако се повеќе модули, секако не можеме да оставиме неограничен број модули, да ги слушате сега, да кажеме 2-3, па 2-3 со наредната генерација или 4, па другата генерација, тоа што нема да можеме, знаете, да формираме групи до година. Така што има начин да ја следите наставата непречено. Дали дел ке се снима, дали со наредната генерација ке слушате модулот, секако дека нема да останеме должни, нема да пропуштите ништо од наставата која што ке биде во тек. Нема зашто. Дали имаме други прашања? Немаме прашања. Јас ви се заблагодарувам за времето што го поминавте со нас. Се надевам дека корисно поминато време. Се надевам дека одговоривме на голем дел од прашањата. Доколку имате било што да ви текне утре, задутре и не ви е јасно околу самата академија, слободно контактирайте ме на мејлот од кој што ви го пратив линкот или пак на мојот телефонски број кој што е во подписот на самиот мејл. Благодарам уште еднашка, ви сакувам секое добро и се надевам дека ќе се дружиме во текот на престојните 9 месеци на Академијата за управување и развој на човечки капитал во IT секторот. Благодарам. Фала. Фала. Поздрав, чао. Фала.